Продолжуваме со точка 10. Предлог измени и дополнување на буџетот на општина Конче за 2026 година. Давам збор на раководителот за финансии. Значи, измени дополнување на буџетот на општина Конче за 2026 година. Значи, измените се прават врз основа на тоа што има добиено писмо за дополнување на насоките за подготовка на буџети на единици за локална самоуправа за 2026 година од страна на Министерство за финансии. Значи, зголемени се блок дотациите за општинскиот буџет, со тоа што е зголемено за дел за водоснабдување 15 милиона 625 илјади 618 и дел за перформанси 5 милиона 719 илјади 556. По основ на дел за водоснабдување и перформанси имаме вкупно зголемување од 21 милион 345 илјади 174 денари. Имаме исто така зголемување од вишокот на средствата кои што се пренесени од 2025 година во 2026 година. Имавме планирано 40 милиона и 73 денари, меѓутоа вишокот е 48 милиона 299 илјади 584, што значи 8 милиона 299 илјади 584 ја зголемуваме рамката на буџетот врз основа на вишок на средства од претходна година, или вкупно зголемувањето на буџетот е 29 милиона 644 илјади 685 денари. Значи, истите тие средства се распределени во приходниот дел и во расходниот дел на буџетот на општина Конче за 2026 година. Значи, прво е фискалната табела. Буџетот на општина Конче за 2026 година се состои од вкупни приходи имаме 173 милиона 607 илјади 570 со ребаланс, од кои даночни приходи се 3 милиона 961 илјада 845, неданочни приходи се 1 милион 161 илјада, капитални приходи 51 милион 260 илјади, приходи од дотации, тоа се дотации за основното образование и детската градинка, 55 милиона 914 илјади 469, а трансфери имаме 60 милиона и 10 илјади 256 и приходи од донации имаме 1 милион и 300. Имаме прилив или вишок на средства кои што се пренесени од претходна година 53 милиона 74 илјади 845. Тоа се тоа што кажав, 48 милиона на општина Конче, во буџетот на општината, односно основниот буџет, и 4 милиона 775 илјади 261 се за блок дотации. Вкупните расходи на буџетот на општина Конче изнесуваат 226 милиона 682 илјади 415 денари, во кои што влегуваат основниот буџет, самофинансирачка сметка, буџет на дотации и буџет на донации. Биланс на расходи. Во билансот на расходи се кумулативно сите програми и подпрограми од кои што се состои буџетот на општина Конче за 2026 година. Биланс на капитални расходи, тоа се капиталните расходи кои што се планирани во 2026 година по основ на сите сметки со кои што располага општина Конче, основен буџет, буџет на самофинансирачка сметка, дотации, донации и донации. Буџет на тековно оперативни расходи, тоа се тековно оперативните расходи се за тековното работење на општината. Тие се прегледите. Буџетски расходи по функции на ЕЛС, значи секоја програма има своја функција, дадено код, општи јавни служби, цивилна одбрана, јавен ред и мир, економски работи, значи секоја програма која што имаме во буџетот на општина Конче има и код од страна на Министерството. Следното е функционални расходи. И потоа е посебниот дел на буџетот на општина Конче, односно ребаланс, кој што е по програми и подпрограми на буџетот на општина Конче. Значи, посебниот дел е програмата А0. Во програмата А0 имаме зголемување во основни плати, односно во персонален данок на доход од надоместоци и на надоместоци. Исто така имаме зголемување во субвенции и трансфери, трансфери до невладини организации и разни трансфери. Трансфери до невладини организации од 4 милиона 250 зголемено на 4 милиона и 900. и разни трансфер е зголемено на 6 милиона денари. Социјални надоместоци исто така е зголемено на 3 милиона и 100. Ово зголемување се должи врз основа на програмите кои што се донесени во претходните точки на оваа седница. А истите беа донесени и на комисија. Потоа, следна програма е програмата Д0 или Д00, градоначалник. Тука имаме некое минимално зголемување од 3 милиона 737 илјади на 3 милиона 957 илјади, некои 220 илјади. Зголемувањето се е на комунални услуги, грејење, комуникација и транспорт, на договорни услуги од 135 на 185 илјади и на други тековни расходи од 290 илјади на 360 илјади, додека другите остануваат исти. Следна програма е програмата Е0, општинска администрација, или подпрограма Е00. Овде имаме зголемување од 23 милиона 615 е било во основен буџет, а во ребалансот е 24 милиона 989 илјади и 40 денари. Овде имаме зголемено на комунални услуги, грејење, комуникација, од 1 милион 860 илјади на 2 милиона и 80 илјади, материјали, ситен инвентар од 780 илјади на 790, поправки и тековно одржување имаме од 900 илјади на 1 милион и 100, договорни услуги од 705 илјади на 845 илјади, други тековни расходи од 1 милион и 40 на 1 милион 330 илјади, привремени вработувања од 3 милиона 355 на 3 милиона 855 илјади и разни трансфери од 700 илјади на 714 илјади 40 денари. Следна е програмата ЕА, капитални расходи на општината, или подпрограма ЕА0, капитални трошоци на општината. Истата е зголемена за 140 илјади, од 500 илјади станува 640 илјади. Овде има зголемување на купување на опрема и машини од 290 илјади на 380, купување на мебел од 210 илјади на 260 илјади денари. Следна подпрограма е Ф1, урбанистичко планирање, или Ф10, подпрограма е 2 милиона, таа си останува иста. Потоа имаме програма Г1, или поддршка на локалниот економски развој, или подпрограма Г10, поддршка на локалниот економски развој. Истата е зголемена од 2 милиона 850 илјади на 7 милиона и 300. Во договорни услуги е зголемена од 2 милиона 250 на 2 милиона и 300 и разни трансфери е зголемена од 1 милион и 600 на 5 милиона. Тоа се должи на одлуката која што е донесена за Центарот на Југоисточен плански регион од 3 милиона на претходната седница. Програмата ГД или подпрограма ГДА, фотонапонска централа на кровот на општинската зграда, 1 милион 298 илјади, се останува исто. Ј3, јавно осветлување, или подпрограма Ј30, се останува иста. Јавна чистота, Ј4 или Ј40 подпрограма, 1 милион, се останува исто. Следна програма е Ј6 или подпрограма Ј60, одржување и заштита на локални патишта, улици и регулирање на режимот на сообраќајот од 4 милиона и 500 се зголемува на 8 милиона денари. Тоа е врз основа на програмата која што е донесена за одржување на локални полски патишта и улици. Ј7, одржување и користење на паркови и зеленило, 1 милион, се останува иста. ЈД или подпрограма ЈД0, изградба и реконструкција на локални патишта и улици, е зголемено од 23 милиона на 34 милиона и 300. Овде се должи зголемувањето на програмата која што е за уредување на градежно земјиште, која што беше во претходните точки на оваа седница. А следна е ЈГ, изградба на системи за водоснабдување, или подпрограма ЈГ0, од 23 милиони и 800 се зголемува на 24 милиони и 600, исто така е по програмата за уредување на градежно земјиште. ЈИ, изградба на системи за одведување и прочистување на отпадни води. На оваа програма имаме повеќе подпрограми, тоа се ЈИ0, изградба на систем за одведување на прочистување на отпадни води, која што е зголемена од 2 милиона на 3 милиона, а следните две програми се по проекти кои што се финансирани од страна на надлежните министерства. Изградба на речно корито на каналот во населено место Регитец и на природен водотек отворен канал во Дедино. Тоа се програми кои што немаат измени. Следна е ЈК0, тука нема ништо планирано. Следна е ЈН, капитални расходи за урбана опрема или ИН0, капитална опрема, капитални расходи е зголемена за 200 илјади, што значи од 1 милион е 1 милион и 200. Имаме една нова програма, тоа е капитални расходи за спорт и рекреација, или ЛА0. Имаме планирано 4 милиона и 500, тоа е за изградбата на сооблекувалната на игралиштето во Конче, кој што е планирана во програмата за уредување на градежно земјиште, таму е 8 милиони и 500, меѓутоа 4 милиони и 500 е планирано за да се реализира во текот на 2026 година. Во програмата Н10 имаме многу минимална измена, која што е внатрешно во 464 ставка. Си останува 500 илјади, меѓутоа 500 илјади беа планирани од 464 990, што значи 110 илјади се однесени на 464 940 трансфери при пензионирање, а додека 390 илјади се остануваат на 464 990. Тоа е внатрешна измена која што не се гледа тука. А другото си останува исто. К0 заштита исписување или К00 си останува 100 илјади. В1 детска градинка или В10 детски градинки си останува исто, нема тука измени. Противпожарна заштита W0 или Ќе ви се јавам покасно. Добро. В1 детски градинки си останува исто. W0 или противпожарна заштита W00 си останува исто. И во кратки црти тоа е буџетот на општина Конче. Измените, од член 14, госпоѓа. Измените и дополнувањето на буџетот на општината за 2026 година влегува во сила од денот на донесувањето и истите ќе бидат објавени во службен гласник на општината.